Треба да сте горди што сте од Куманово. Јас мислам дека Куманово со оваа книжевна школа, не затоа што и јас сум роден овде, само сум роден, за жал, дека Куманово е расадник на книжевни таленти. Јас работам со студенти од цела Македонија и можам да ви кажам дека добар дел од вашите трудови се подобри од вашите дела, се подобри од делата на моите студенти. Оваа генерација што сега расте во Куманово, книжевна генерација, е неверојатна. Мојот покоен пријател Димитар Станковски, режисер, еден убав режисер, секојаш викаше, имаме инфаркт екип. Вие сте инфаркт екип на Куманово, верувајте. Такви убави книжевни критики, такви убави раскази, такви убави минијатури, таква убава поезија. Значи, јас работев и предходно една година, имавме нели школа, мислам дека оваа генерација е многу побогата во таа смисла на талент од она што беше предходно. Наша обврска е како општина, а затоа и формирана Фондацијата за култура и спорт на општината и секако со голема подршка на Советот на Општина Куманово, веќе втора година реализираме една ваква проектна активност. Да бидам искрен, со многу скромни средства. Благодарејќи му на почитуваниот професор, многу повеќе тоа го работи од љубов и желба за да се врати на кумановските корени. Креативната мисла ни доаѓа многу често. Многу пати ја задржуваме, но често знаеме и да излезе од нас. И истата излегува и оди. Ако некој не ја запише, многу се помали можностите да остане да трае вечно. И тоа е нашата цел. Имаме млади, креативни луѓе, кои што благодарејќи на своите професори во основните и средните училишта се надоградуваат, дополнително низ ваквите школи, добиваат уште поголема можност да таа креативност ја покажат и на дело.